Здраво, тука е Божидар и со мене денеска, како се коеше, Алекс. Так, нема епизод без. Нема епизод, нема висока епизода мора да биде. И денеска ќе продолжиме со Lord of the Rings, Rings of Power, ќе збориме за сезона 2. За жал. Ова сезона што гледав дека е мал подобра од првата сезона, ама пак има моменти за кои што ќе збориме сега. Ништо друго да сакаш ти да додадеш пред да почнеме? Мене не ми беше подобро. Ја пак не. Имаше некој, знаеш, имаше окей да и све тоа. Окей, ја бев има подобро. И дојде задниот век. Стигна седмата епизода. До пола од седмата епизода бев има подобрување. Негде до пола до седмата епизода имаше сцена тука една. Ја бев толку пропадна и но само после тоа буквално почна она фрифол да прави сезона, знаеш. Знаеш за која се збори. Мислам ќе збориме после за неја, ама ја. Знаеш зашто. После тоа буквално ми беше фрифол сезонава и бев џабе, навре. Не знам, за мене последни, мислам, седмата епизода специфично која ја кериеше скоро цела сезона, според мене. Ама се согласувам за таа специфична сцена со која ќе збориме после. Мислам, таа е све после нејавати на надоле, знаеш. Ќе збориме че за тоа, буквално надоле падна све. Не само за тоа, и за други ствари, нели? Има во 8-та епизода имаше многу ствари што се десе у 7-та, бевме what the fuck, нема логика, нели? Да. Ќе идеме по детали попосле. Првата епизода сезона 2 почне пред 2000 години пред серијава Тишки, насамот серијата, кај што се дешава после борбата со Моргот, кај што изгубија и додава говор. Саурон е предаден од орковите јадар, го утепува и му требаше кога 2000 години да после кога го утепаат да си ја собере пак силата и да земе нова човекова форма. Ја, ама добро, сериозно прашање зашто уопште имаше човекова форма? Добро прашање, не знам. Намам да разбирам. Вајда пошто изеде човек, вајда пошто. Не, зборим кој прашање му без соркој. Зашто ги имаше човекова форма? Не знам. Имаше форма од елф, тоа ме зачуди зашто имаш форма од елф, тие луѓето што ве победија, нема логика. Нели, брат, изгуби се маскираш кај нив, идеш на твоите луѓе и ми кажеш, се ја мене ќе ме слушате, се јас сум виновиот главно. Ама говор што го даде не беше ичка што треба вика. Се некој од вас ќе умре, ама знаеш ќе вреди, пошто немате ништо освен мене. Ќе ме слушате мене. И нормално дека ќе го прават после. Да. И после продолжуваме со Галадриел, кој што трча и ова The High King и Елрон или Друзбора. И сега он им објасни дека Халбренд усвари бил Саурон и дека Саурон фактички им помагал дека ова со прањето на прстените. И сега не беа сигурни дали би била добра идеја да ги користат прстените, пошто може да пирани, но немале друга опција пошто тоа магичното дрво им умирало и сите други елфи Мидоларф. И ама Елрон не сакаше нели да ги користи пошто он беше 100% убеден дека сакуро пирани и кој The High King го му нареди на Елрон да му ги даде прстените. Братов скока у вода и да избега пошто не сака да ги даде, пошто мисли дека корупирани. И иде кај се викаше тој најстариот елф, иде кај Кирдан, кој што му вика Саурон ни помогна да ги направиме прстените, помогна да ги уништим и му ги дава прстените, он бега негде и доаѓа Галадриел и The High King и сега Галадриел пробува да го убеди да им ги врата прстените, ама тоа дознава дека усвари прстените не сакаше кај Елрон, туку кај Кирадан и добро изгубија надеж заминаја и идем кај Кирадан да видиме што се дешава. Братов на брод сред езеро и како што сакал да ги фрли, добил некого знак или чувство дека усвари овие прстени се добри, може да помогне. Знаеш нешто ме потсешаше таа сцена? Нешто? Голем. Да, апсолутно. Не те потсешаше малце братот и важо тој го гледа, кај бев тол братот коруптиран. Ама сите беа скоро такви. Го отвара тоа ка кисичето, ги гледа прстените и само гледаш каде е корумпиран, каде нешто да го позеса, вика ќе ги земам прстени веќе, ќе ги вратим. И после се враќаме кај Галадриел, Елрон и The High King, кај што The High King почне да пее, пошто нели дрвото умира и тоа потенцијално сите други елфи кои што мора да се враќа после кај нив дома. А тоа се појавува Кирадан и вика чекајте, прстениве се добри, ги враќа. И Елрон нормално дека е разочаран и не верува се уште дека се добри тие прстени, но еден прстен се му дава на Гилгалад, еден прстен на Галадриел и еден прстен за него. И кога ги ставаат тие прстени на дрвото му се враќа магијата и на сите други елфи туе. И се почна втората епизода
Втората епизода почна со нашиот стар пријател Халбранд, што иде у Ерегион. Ерегион спомнавме што Ерегион? Не спомнам што. Ерегион е град кај што жива свите Елвен Смит. Таму права ствар. И таму иде и не го прима и се праправа дека е Анатар, дека е пратен од Алуе, што Алуе е the Valar of Smithing, што by the way он е мајор од Алуе. Се праправа ама дека е по друго име, влага у градот дека е Анатар. Му вика, ја и ти сега ќе направиме најдобрата не ствар некад му вика на Калабримбор. Или јака, ја и ти заедно ко работа, го својме цел. Знаеш што не треба ти верувам, а шум Господ пратил. Ја ова очигледно е дека треба работа. Шум викаш дека Господ пратил, немам докази да речем дека си грешка. Верувам, нели се договара се. Имаме договор, правиме бизнес. Тоа ме чуди, што нели спомне дека Галадриел го избркал заради тоа дека бил ангел. Зошто да го избркаш ако е ангел? Океј бе, брат, извинјам, ако дое тебе ангел од Господ и ти рече, емам прати, ја ти кажам дека ти си најдобриот човек некад. Господ ми рече дека ти требава да направиш. Нема ти тоа да направиш? Не, викам за Галадриел. Кога Галадриел го избрка и го предупреди овие да не го пушта назад. И овој му се појавува ангел. Ама не го предупреди. Мислим, му спомна да не му верува, нели? Ама уште не стигна писмото, зашто нели ги тапаа светија што ги пратија. Нели отпрача упорно гласници, свите умираја по пат. Умеѓу време, дуорфовите си копаја, нели прошлата сезона исто многу копаја и ископаја превише длабоко и се им се руши цел тоа граче, казун бла бла бла, како да се каже. Зашто земјата нели се подру. Напам се да беше точно ова е некоја понаредна, ма да што каз, нормално бла бла. Добро. И исто странец што крај на сезонов доби име. Иако прошлата го викавме по тоа име цело време. Е со еден од тие хафлинг со Нори и се загубен пустина и се наоѓа со Попи, што уште еден друг хафлинг од првата сезона, што не тргна со нив, ама тргнала по нив, има украден книга, што се чита да нешто. Да и исто странецот тој старец со оно е дека треба најде стап некој си мај. И третата епизода почне со овој Илсулдур, така? Илсулдур фактички коњот од Илсулдур, така не веруваше дека е устори мртов и не сакаше да се врати назад у Нумен. Отиде по него и го најде у Маунт Дум, таму уште кај го оставале и добро Илсулдур го наоѓа, се качи на коњот иде и наоѓа некоја жена, и по пут наоѓа некоја жена што со кој што се заљубува он и се овие дозна дека сори она е мужена, ама може мужот и е мртов, па има се шанси да. И сега како што се враќа со неа, по пут сретнува ка стар човек кој што сакал да му помогне, овој го предупредува да му помогне, но ја игнорира и ги напаѓа тоа сори ка Ајнбуше, кој што нека замка да ги фата, да ги утепа и у замкава конјов му го крадува и он е уште појче повреден и нема кон сакал да иде по конјот, но не може неговата состојба, така че мора прво да се луѓе што треба па да после да види кој може да врати коњот. И Илсулдур после тоа кога значи у ова замка се нели други напаѓа, се појавува тој елф кој се викаше Арондир доаѓа ги спасува и после се враќа кај градот кај што он седи и дознаваме дека женска му која умрела од прошлата сезона и палја фактички. И сега Арондир која пробува да го дава совети сега нели на детето нејзино, а нормално детето депресивно, мајка му само што умре и му вика тргни се не си ми татко ти брш. Не му каже тоа сварно од прилика тоа. И после се сретнува детето се сретнува со Илсулдур и збора со него како прака некој во Травадам, кај што Илсулдур збори за неговата фамилија, за неговата мајка како умрела и он како проаѓал низ тие моменти. И детето нормално дека се го слуша и малку подобро се сеќа пошто Илсулдур знае кога ја знае таа болка и го разбира. И Илсулдур збори со таа жената со која што најде преткон, збори со неа и гледаме дека она позади вратот го имала тој знакот од Саурон, така и со нож зема нож у огин го става и го става на тој знак за да кога да избрише, дека да не открие. Ама овие Арондир е кој сепак сумлив и не верува баш. После идем ќе се враќаме кај Нуманор, кај што нели кралицава, мислим уште не кралица, Мирил, треба да ја прогласа за кралица. Но сестра му, тога и доаѓа сестра му од Илсулдур и
вика, видите што најдов. Ова е магична топка со магија од елфовите. И тоа фактично е топката претходно робот и што и помага да ја види Нина. И сега сите тука луѓе прака бунт и фрлја нешто пробува да ја нападна. И у тој момент доаѓа птицен, препоставувам од богоите, дека и очигледно таа птица треба да е туека за да ја прогласи ова Мириел за кралица, дека требало она да биде главната нумена. Ама у дурсвите нели са по бунт, овие Фаразон ја зема приликата и иде пред птицава, он треба да биде главен нумен. Ама очигледно дека не за него, ама он ја користи ситуацијата и почнува свите да вика Фаразон, да не бива за него. Извинете, прашам од кај знаеш дека не е за него. Ти се јави, ти кажа ја. Пошто се сеќава? Да, сеќавам, зборев со боговите, ме разбираш? Да Валар, правиш му, што ти рекол? Дека Фаразон не е тој, ме разбираш, не требаше он да биде главниот. Сите само почнат се џабе за него. Не, признам само дека ти си Фаразон. Сум Фаразон, да. Ама не го менува фактот дека јас зборев со боговите. Добро, да видиме реални. У оваа сцена се гледа птицава, се љути некој кој Фаразон застанува пред неа, ја има таа реакција кој си ти, зашто ти застануваш пред мене? Апсолутно не. Да, тоа овде заврши третата. Окей, и опчето како четвртата, знаеме ситуацијата е моментално хаос. Гледаме како орковите почнува да се движат Мордор на кај Ерагион, нели град со Елен Смитс, и кај што Адар има вест дека се крие Саур, човечка форма. Што не е грешка, не е грешка. Меѓувреме нели други гледаме орките кои натаму го гледаме како Анатар прави муабет како прстените, ги прави 7 прстени за дворфовите, зашто дворфовите нели им дава митрал и весака, ќе ви направиме и за вас прстени, нели? Вие на реали ми е вас прстени. И успет има мислам дека сцена нели кој го прави таа вратата, што е таа врата умете нели say friend to enter нели на Елвиш. Има мислам дека сцена кој го прави таа врата со тоа. Дурен трет нели го добија 7 прстени и и одма почна да користи, одма ги собира, почна да ги свиде други дворфови уровен клан за дојда и да му плата да ги откупат него прстени што ја корисни. Истовремено друсмо у прошлата епизода нели спомна како ја беа напирани, такиот ден да е пасија Илсудор, таа не знам се вика забравам и Арандир и да ги спасе и се проаѓаат. Мошвара ги наоѓа, овие замаснува, има фајт нели со енци, сака не беше намерно, орковите се кри све, бла, ми сме орковите, испажа и мужи не бил мртов од ова, тук бил заробен тие енцоите, и пак се сега заедно со мужени, со Ресивен, тио и Арандир среќни зашто пак заедно нели спасија, ја фалат и нели бла и се враќа нели тоа колонијата Нуманор, че бла. Гандалф исто иде се наоѓа со Том Бомбадил. Не се наоѓа. Тој имаше маџоничар и он прати луѓе да ги зароба него и хафлингсот и нели ги носи, ги гледа овие зема некој стап, зашто ни пунеа вода, нешто звончиња, па дојде овие да ги фатало живе, зашто ги најдоа, он зеде некој рендом стап и направи торнадо и сега ги раштарка сите на све страни. Нели и он оти на се сретна со Том Бомбадил, хафлингси ве најдоа друга се лопунос сега. И со хафлингама војна. Халфуц мислим. Не, Харфуд се овој вој нас Штруц, таке нешто, не е важно. И ова тоа беше ова епизода. Петата епизода почне со како Анатар или Саурон проба да го убеди Каламбримбор како да мислим да му помогне да ги направи како 9 прстени. И сега Каламбримбор не сака и Анатар река: "Добро е, сам ќе ги направи, не е проблем." И со помош или други елфи што работат под Каламбримбор, кој пробува да ги прави. И сега прави неколку грешки, други прави прстениве и Каламбримбор река: "Добро бе, ја ќе дојдем, значи многу ме нервирате. Не, ваќе туку таке, значи чекај малку." Како не знаете ова, значи, колку време ви кажувам. Пута нешто сум ми кажа дека не е ваќе. Ама значи не го оставаш да ревруче, чекаш да се олади, бе, колку идиоти сте еден до друг, бе. Гориш бета фактички Каламбримбор се им помогне. И нели па се продолжуваме у Нуманор, кај што гледаме дека овој Фаразон е официјално кралот и праќа војници или стражари да ги затвора свите кои луѓе што останале ка верници или што ја поддржува или ка прошла Мириел што ја поддржува да ги затвора верници. И сега сестра му на овоја Исулдор или черка му на Елендил сваќа дека опс, може сум направила грешка, може не требаше тоа да направам или да ја прави кралицата. И сега
пробуе кога да помогне на таткоје да се сокрие, да не најде нели кога стражарите. Продолжуваме у кога некој црква у Нумен, кај што седа таму верници и таму доаѓа син од Фаразон за да практички да ги земе да ги зароби сите тие кои што се верници. И овдека се деша као мала борба кај што другар му од Елсудор умира и го става ова на ова Елендил по затвора и ќе го опрата на некаков и го прача на судење. Кај што ќе треба да го фрлја у езеро за да види дали кој чудовиштето тоа кој езерото ќе го изеде, ако не го изеде тогај е невин, ако го изеде тогај го изеде. Значи крив криминалец. И сега пред да прата, нели, во Пигно езеро се појавува Мириел, кралицата, и вика: "Чекајте, он се бори за мене, на моја страна е да ја идем на негово место, ако ме изеде, тогај е крив, затворите го, но ако не ме изеде, да го ослободите." И прифаќа, ја праќа Мириел на место Елендил и кај што се пика у водата Елендил и го гледаме тоа морското чудовиште и од негде само така кога излага водата Мириел и тоа е знак дека усвари она не вин и исто е Елендил. И тој почнува кога видите да навива повторно за Мириел, што тоа е знак дека боговите се на нејзина страна. Што ти рекол за преска за птицата дека е на Мириел страна, што е пратен од боговите. Немаш докази. Ова е доволно докази. Мислам дека тука за шестата епизода. Или петата епизода. Океј, шестата почне со како Калабримбор работа на прстените и гледаме тоа куп со еден куп прстени кај што ека не е нели? И доаѓа Анатар, не се стија работа. Ја ќе срем све друго, ти само фокусирај се. Знам колку се стани, затоа знам се. Значи верувам, ја ќе срем све. Да ни заги почне да ги лаже свите на дрека. Ја, Калабримбор рече јас сум глав за ето, јас сум глав за ето. Калабримбор е зафатен и кај што може да примете не е добар опера. Не е при здрав разум, фамилиар, не? Ја, знаеш. И истовремено почне да става под илузија зашто више армија од оркови се приближува многу блиску. Забрај нешто спомни. Елрон и Галадриел тргнаја на кај Ерегион и оркови успеа да ги сретна и Галадриел се жртвуваше, не ga заробија. Елрон се врати нели за да собере војска за да се врати, така? Забрај тоа. И добро, Адар и Галадриел ги има заробено и прават муабити дека Саурон е прејак, бла бла бла, не може да го убиеме толку лесно. Ама комбинирајќи круната од Моргот што ги има он и прстенот што ги има Галадриел, може да го утепа еднаш за све. Тој има новиот план, нели, што го прави, нели дека, ама никад тебе нема да помогнем, ова она, бла бла бла, нели, класика Галадриел ќе работи. Дури да го утепа све од најголем пријател. Добро, умеѓувреме Фаразон се изнервирува, нели, тоа што се дешава и тражи свите што се faithful да бида затворени, да бида убиени, затворени или избркани. Умеѓувреме Мириел му дава на Лендел Андуин и го праќа у друг град кај што има повеќе faithful за да собере војската или нешто за да се спротивстави на Фаразон што се дешава со Нуманот. Му го дава, он почне да бега, она е заробена, нормално. Лендел бега со Андуин и да се да другиот син, орковите доаѓа, почнува да поставаа нели кампој и гледаме колку оркови има и све тоа и се прави. Луѓето му почнаа да се правиат опсада и така завршува. Почнувајќи со борбата завршува епизода. Епизода 7 почнуваме со Калабримбор, нели, кога го гледаме внутра ги преа кога се уште прстените и он сам е внутра и гледаме кога Калабримбор кога примеча нешто кога не е уред, пошто знаеме дека прошлата епизода кога почне кога борбата и нели треба кога да има голема галам и Калабримбор кога сам не сумлив доаѓа Анатар и му вика кога не се кире, кога се уред, ништо не се дешава и Калабримбор кога сумлив не му веруе и пробува кога да излезе над. Ама Анатар кога прави голема илузија кај што од перспективата од Калабримбор се уред, кога сончево убое свите, кога има мир и така го убеде да се врати назад да продолжи да ги прави прстените. А во суштина кога борбата ни почнала, кога свите се упани, кога елфови бега и не баш како што треба. Потоа продолжуваме со дворфовите, така? Дури трети по корумпираното прстено што бил даден од Калабримбор и Анатар, кога предлабок го ослободува Паро, го ослободува Несакајчи и дури трети, кога сваќа
дека направил грешка, требаше да го послуша син порано, се жртвува и го напаѓа, за да ги заштити други, и така е кога завршуваме со нив тука. Продолжуваме со борбата, кај што Адар и неговите орхои гледа дека им иде лоша работа, дека градов од Апсадам е многу добро заштитен. Значи градов е заштитен, има зиде све, има и река околу градов, и место да го гаѓа градов, гаѓа у планина, за да се руши планината и да нема река за да може да напад. И добро го прават тоа, кај што почнува да трча на кај градов, доаѓа Елронд со неговите елфои, и дека први че сам да преговарам со Адар, или иде Боже ми иде да преговара со Адар и ништо не успеува да се договора, зашто не така. Треба го утепамо Сарон и че се повлечеме само за тоа сме дојдени века. Ама брат напаѓате елфои, му нека свите ти елфои што се таму се корумпирани од Сарон, знаеш кој работа не се право и буквално станува и иде да ја рече чао на Галадриел и го цунува и дава клjuč за да се слободи и ствари и после излага го напаѓа нормално Орохој и неговата војска напаѓа и се нели се фајта едни елфои, му регион што ги се фајта с орхове и овие други им помага, што се дојдени од Линдел, така и има цела борба. Туеха и овие Ерандир се појавува нигде се помогне у борба и се сретна со Галадриел кој што бега и ека моја работа е да го убием Адар, ека цената што ќе плати за тој нели. И добро Галадриел наоѓа тајан тунел, можеме да влезе у градов и ова. Целебримбор ги довршува престаните, или знае дека ќе више бла за Сарон, ги завршува и гледа прилика со ова нападов што се дешава и пробува да бега и се сретна со Галадриел и ги дава престаните. Саурон доаѓа, го тапува, нели го мислам, он нареда на неговите луѓе да го тапа Саурон, ама Саурон ги контролира. Ти што биде ако го гледаше Ора фарма и после го тапува него и почне да го тражи Галадриел, што Галадриел има 9% што му треба за коруптира, нели, што луѓите што му останаја. Умеѓу време Адар пушта трол и има јака сцена кај што се фајта против тролот и ствари го утепува, ама овие Арондир добија кај што изгледа од страна ка Fatal Wound, а кај што ќе има после ништо нема му биде. Исто доаѓа Адар, овие пробува исто него да го утепа, ама ништо не работа и Адар му краде прстенот од Елронд, зашто Елронд е повреден и заробен, зашто не краде од Галадриел или од Елронд? Од Галадриел прстенот го зеде. И он иде, нели го собира прстенот и го става и станува обичен елф. Умеѓу време нели орхове, тој го завршува епизода и почне наредната и више орхове ги има влезено у градот и почнува да лута све бла и орховите еден го наоѓа Саурон и Саурон нека и он нека кој си ти и он нека ја имам многу имиња. Го спомна го тепа Калбримбор? Да, спомнав дека Ора фармаше другите пуша сугете од Калбримбор и после го тепа и него. И добро и сега Адар ги има и прстенот, ја стана телф и ги има и круната од морвот и јам све алато што треба да го тепам и доаѓа орхоите и го носи еден и ека не е твојот најдобар другар што ти беше втор командер го повреди и ја река не деца мои, колку мои деца умре овде. Што Адар цела сезона му е кажал, имаше дел што Галадриел со нели се сникава, пробуваше да излезе од нивниот камп тоа и колку тоа ме нервираше зашто така беше снимено и тоа да ти бие жал за орхоите нели. И претходно што имаше епизодите тоа, знаеш. Мислам дека ти кажав дури гледав мој епизода дека мојот хедкенен е дека Саурон после ги корумпира орхоите да станат чудовиштата што се у филмовите, нели, прошите филми. Што пак нема логика, ама пошто орхоите секогаш беа чудовишта, ама у серијава ги прават када се људи, не знам, кога поче људи колку чудовишта. Имаше бебе орх фамилија, тоа нели? Да, ама чекај, не се свите поврзани, нели, свите се тој како една фамилија, свите нели Адар ги вика деца мои. Ја, па затоа инбреца. Па инбрета пак се затоа се орхои. Не беше толку да видов тоа оргот со детето и жената. Добро, и го носат нели повредени во форк и братот стана и го бъснува и свите околу него почнува да фача и да объска, нели. И буквално тоа беше ова пародија од Цезар кој го има утепно Жими мајка беше пародија тоа. И очекував тоа да рече зарем ти сине бруте. Жими мајка го очекував тоа. Тоа да речеше Адар немаше бием за Жими мајка. Бивка до толку референс не очекував. Не е референс, буквално копи-пейст од fucking Шекспир од Цезар драма. И после доаѓа Саурон, го зема круната и почнува да се фајта со Галадриел и Саурон менја еден ку форме и успеа да ги украде прстените и се вика нели тие давете што им ги даде Калабримбор и сека дај ми од твојот, една пред да му го даде скока, нели? Елронд, шипул да Елронд, исто ка скокна, нели, со прстени. Скока и
га наоѓа доли га хила користи стените, ги логалат Елронд. Адар е мртов, Саурон е новиот лидер на орковите. Овде тоа се дешава и останатите елфи што се неживе се повлекуваат тука и идат на некое ново место и се кријат превремено за да се собера силе за да се договора што е направил оваа ситуација. Умеѓувреме кеше Илсудор доаѓа син од Фаразон, доаѓа да собере Илсудор. Дома и тоа вика ти правим работа зашто ми се свиѓа сестра ти бесекли зашто ме спасе живот прошлата сезона и ај го зема со брат со него. Ама женска му не га зема зашто она не е од ума на странци и Гандалф го наоѓа магичниот став што му треба, има нешто краток Wizard Battle со Dark Magician што е, уништува нешто цело село и Харфуц и тие другите Halflings се заминува и буквално го вика fucking Gandalf. They straight up said Gandalf. Мислим дека спомнаа мислим дека прво рекле ка Grand Elf, пошто тие свите ка Джина што се за нив, мислим дека се елфови и него го вика Grand Elf. И сега он гениалец го тргна рото и Gandalf. Ама братот беше ка убаво име. После седна да пуша цигаре со Том Бомбендел и да си пее песни и да пие. Так буквално така заврши сезоната. И пошто нели тоа домот од кобитите таму или Кафу што и да се им се уништи заради борбата помеѓу двајца меѓуничари. Заминаја го оставиле Гандалф со тој. Дан според тебе оваа сезона беше подобра? Според мене беше подобра. Беше подобра се да се не кузне што подобра, ама е подобра според мене. Почека не знам како да речем, поинтересна стварите што се билдапаја од прошта сезона или се дешаваја оваа имаше доста драма и ме нервираше многу што оваа Арондир преживеа. Ти спомнав тој кој го гледавме, немаше логика и викам добро, знаеш, еден од главните ликови умре каде ме знаеш малку подрама и така беше братот OC да бидеме реални. И после на крај кој гледаме дека нели сите елфои се собира да ме ќе прогласа каде да ме ќе ослобода Middle Earth. Братот е туека со главните ликови кои не треба да биде туека. Тоа ќе спомнем малку да рентам. Да, ше Галадриел, што е еден од престените и е еден од најстарите, прилично стар елф. А после тоа е Гилгалад, што е The High King, и Елрон, што е неговиот chosen наследник и братот е туека исто. Братот е туека. А да не збориме што нели целта на Арондир му беше кога да ја одмазди дејка му, нели да го утепа Адар. Ама Адар кога умре, нели го Саурон го утепа, што му е више ка целта, пошто целта на ликот више главната цел не му е више туека. Ни нема некако логика. Тоа, ај да умреше, нели кај што мислевме дека умре, но друга гледавме тоа. Беше многу подобро зашто братот проба да направи тоа што сакаше да го направи, не успе и умре заради супер. Ама го направи после некој друг заради него и пак е резолв зашто нели пак тој умре. Ама што викаш ти, жив е, што ќе се дешава со него понатаму? Нема поента више. Пус на тоа детено ќе му даеше како појче вајда на тие. Причина за тие. Ќе му даеше како појче character development пошто вајда, пошто пак се знаеше со Арондир кај дозна дека усори умрел, ќе биде дека ќе се дружим ја, мислим, ќе се придружим ја у војна, ќе се тепам нели против Саурон и орковите и све пошто утепа ја. Ама не е така, братот е жив. Може уште една работа за Тио? Ајде. Цела прва сезона се молевме да умре мајка му, за братот да има haircut change и да биде мотивиран и све тоа. И умре мајка му и братот се почна трагедија. Што најтушно мајка му беше off screen. Брат, не ме гајле што беше off screen. Нека га смени фризурата, брата. Те молим, ја ќе му платим пари. Ја ќе му најм бербер ако сака. Те молим, смени га фризурата. Нему. Ако треба уште една сезона со таа фризура да го гледам. Ако треба, брат, уште една сезона ако треба со таа фризура, не може. Молим, смени га, бе, брат. Он не е единствениот со многу лоша фризура. Син од Фаразон. Го памтиш како фризура он има? Окей. Тио, не ми се допадна таа фризура. Не е лоша како ова Тио, што му е, па не знам, мене не ми се допадна. Окей, кој ти беше омилен лик? Мене превише ми се допадна Комбор и Саурон ова сезона, пошто ова сезона, фала Богу, гледamo усвари колку е стварно моćен Саурон и дека е стварно како преголем проблем. Прошлата сезона е како почека билда, разбирам, значи не гледав многу стварно што е способен, ама сега ова сезона стварно тоа ме хајп направише за Саурон и поготово Калангримбор што толку ми пана жал. Ова сезона успеа да ме натера да се осеќам како стварно лошо и
тужа некако за Калабримбор низ што поминал заради Саурон. И морам да речем, Саурон ова сезона ми беше као намерен лик, беше заради тоа што видов му тоа што стварно од што е способен, брат. Исто многу добар лајн според мене имаше Калабримбор кој умираше, нели? Дори умираше тоа нормално. Брат, серија филм, ќе те погода со куршум у глава и ти имаш 5 минута време да држиш монолог, нели? Класика. Мислам стомак, нели кога беше проводен со стомак, 5 минута му држеше монолог. Многу ми се свиѓаше тоа. Окей, една ствар ми се свиѓаше. Имаше нешто што му збореше на Саурон како е он he's true evil. He can deceive even himself. Тоа е многу добро. Тоа беше добро, беше право. Саурон претходно му збореше како Калабримбор е крив за све што се дешава, бла бла бла, дека Саурон не бил evil, туку раптан од Моргот и ова. Пред Моргот има сам одбрано да му се джојне на Саурон, кој го нема теран. Ети буквално тоа му беше ка ти самиот се лежеш себе си дека ти си жртва. Нели го ваа ситуација свет. Тоа право и брат и сам брат, не знам. Пошто тоа му рече дека ќе умре кој ќе му го ништа. Заради тој еден прстен, он ќе умре, тој еден прстен ќе биде неговата пропасебевка. Пратуше го нема направен прстен. Ке знаеш ти за него. Буквално бев. Вајда му зборелка. Му немаше зборено, брат. Гледав му што му збореше, окей. Певка, од кај ги вадиш ствари веќе. Толку добар лајн и после беше ка ќе умреш заради тој еден прстен. Брат, не го има уште направено. Што му збориш, брат? Што му збориш? Ама Калабримбор и Саурон добра динамика. Интересно беше цела сезона сега, да, почеток до крај. Исто според мене Илсулдор имаше окей плотлайн. Мислим окей плотлайн. Илсулдор имаше окей лов плотлайн. Зашто све други лов плотлайн што се серијава ги мрз. Апсолутно. Окей, Илсулдор со таа имаше добар плотлайн и романс плотлайн. И не знам да се рашена, Дорин четврти со Ниса. Дан се рашена тоа ка лов, ка романтик плотлайн. Зашто више си има оженет. Не баш, не би рекол што ка романтик плотлайн, почека двајца што не се офишал пробува ка што нешто. Тие две ги поддржам. Све друго не поддржам. Што многу се имаше некако ка не така се осеќам, не правише малце, кога имаше романтик теншн. Када сака да има романтик теншн измеѓу Лендел и Мириел. Да, не знам за серија више не сум зачуден што и да пра. Но многу сака романтик плотлайн. Не разбирам зашто, мора секоја сезона да има по 2-3 такви плотс. Намора, нема зашто толку сака тоа, не знам, нема потреба само зема време. Не знам стварно. Ја не сум голем фан. Се согласуваме, епизода 7 беше пик, освен таа една сцена кај што Елрond ти галадел се туне. Пак сакаше дали да го даде клучот за да се ослободи, ама сигурно имаше по друг начин. Сигурно ќе